имаме чест да присуствуваме на еден форум кој што ќе промовира една нова алатка за зголемување на конкурентноста на македонските компании, и то посебно што ме радува за зголемување на конкурентноста надвор на македонските компании, а тоа е да ставиме крај на папирите во секојдневната употреба меѓу компаниите, меѓу институциите и да промовираме еден систем на електронска размена на информација во секој дел, значи и во тековното работење и во промоцијата на македонските производи преку изработка на каталози, преку комуникација електронска со цел свет, бидејќи овој систем кој што денес се промовира го користат веќе 120.000 компании во светот. Тука треба да кажеме дека голема заслуга за сето тоа во Македонија имаат Инфобиро, Пантеон групата и GS1 Македонија, а дека пилот проектот се спроведе во три наши реномирани компании кои што претставуваат, ето, предвесници на една значајна новина. Тоа се Тинекс, тоа е ПК Беско и Виталија, кои што се и онака три наши многу успешни компании кои што предначат во воведување на нови технологии, на успесите кои ги постигнуваат и така натаму. Така да друштвото со нив заедно со претставниците на владата на Република Македонија кои го поддржуваат тоа, за мене претставува денеска изузетна чест и ми е драго што присуствувам на ваква презентација. Може точно да на кој начин би било тоа? Да, најпрво би сакала да објаснам кој е практично користа од воведување на еден ваков проект за електронска размена на податоци помеѓу фирмите, кои што се членки овој пат на Стопанската комора. Ги спомна претседателот трите фирми кои што учествуваат во пилот проект за електронска размена на податоци. Овој проект е точно на линија на заложбите на владата на подигнување на нивото на примена на информатичко-комуникациски технологии во рамките на бизнис заедницата. Овој проект заедно со сите останати проекти кои што Министерството за информатичко општество и администрација и Владата на Република Македонија во последните години интензивно работат, а тоа се практично либерализацијата на пазарот на интернет услуги, проектите од типот на електронска влада, електронски услуги, високото ниво на пенетрација на бродбанд и на интернет сообраќајот. Сите заедно ќе помогнат за подигнување на нивото на продуктивноста, конкурентноста, иновативноста на крајот на фирмите, заради тоа што тоа е еден од особена важност за развојот и на македонската економија генерално. Инаку, самиот проект, за кој што подоцна ќе слушнете на оваа презентација, го покажува пилот проектот меѓу три фирми кои што разменуваат документи по електронски пат. Значи, нарачки разменуваат по електронски пат, во иднина ќе има можност каталозите на производи за да можат понатаму да, значи, големите ланци практично набавуваат по електронски пат од другите фирми кои што се во мрежата која што е поставена од GS1 со примена на нивниот софтвер за електронска размена на информации. Во иднина и електронската фактура, која што ќе биде вклучена во овој систем, за кој што пак владата од друга страна овозможува законска рамка со преку измена на Законот за данок на додадена вредност, кој што е во некоја драфт верзија и кој што во иднина ќе биде донесен, значи да се заокружи целокупниот процес на електронско работење, на електронска размена на податоци и да се намали практично употребата на хартија во работењето и комуникацијата меѓу фирмите. Кога се очекува само како период ова со закон да биде спроведено? Па сега се работи, значи, во координација на Министерството за финансии, кој што го координира проектот, во работната група се вклучени повеќе институции. Има некоја драфт верзија која е комплетно усогласена со европските директиви. Во идниот период не би можела да ви кажам точно кога, меѓутоа следната година сигурно ќе бидат донесени измените на законот за ДДВ и како и повеќе други закони се менуваат, законот за управување со податоци во електронски облик и електронски потпис, кои што ќе овозможат една законска рамка за да сето ова може да стане реалност.